Третиот и голем 11 октомври и покрај силниот дожд, градот на простумот и непокорот, каде пред 66 години започна вооруженото востание на горделивиот македонски народ против фашистичкиот јарем, го одбележа со низа пригодни манифестации. Официјално беше пуштена во употреба електронската библиотека, беше промовирана книгата за стратешкиот план за Лер, а не изостана и спектакуларниот традиционален огномет. 11 октомври, на овој ден, во 1941 година, во нашиот град Прилеп и Куманово, пукнала првата партизанска пушка. Денеска пак во присуство на вицепремиерот Живко Јанкуловски и министрите за надворешни работи и за транспорт и врски Антонио Милошовски и Миле Јанакиевски, локалните власти со полагање цвеќи им оддадоа достојна почит на Методије Андонов Ченто и на борците погребани во могилата на непобедените. По истиот повод денеска започна и изградбата на туристичката патека кон легендарните Маркови кули.